Здраво, Кристина. Здраво. Кажи ми што за тебе значи слобода. Слободата е еден термин кој што секој различно го дефинира и го прифаќа. За мене слободата е примарно да секој има право на стварање на своја вистина и свој стал без некои надворешни влијанија, без медиумска индоктринација, без да се силува туѓа вистина, да живееш во свет во кој што можеш слободно да размислуваш и да ствараш свои ставови со широко отворени очи, да гледаш пред себе, да судиш и да проценуваш. А колку сметаш дека уметникот треба да жртвува за слободата? Основното нешто за да еден уметник функционира, ако зборуваме генерално за уметноста, е да има слобода. Слобода прво на размислување. За да се створи една креација, треба умот да е слободен, а потоа и се околу. Мислам дека основното нешто на уметникот е слободата, а колку тој треба да жртвува е индивидуално. Значи, јас не мислам дека уметноста е жртва. Дали сметаш дека нашите уметници се доволно обществено активни и одговорни? Мислам дека живееме во многу неосвестено општество, особено од аспект на обществена одговорност. Мислам дека јавните личности воопшто не чувствуваат потреба да бидат обществено одговорни. За жал, живееме во едни такви услови кои што тоа ни се наметна како начин на живот. Јас се надевам искрено дека тоа ќе се промени и дека и луѓето ќе се окуражат и едноставно ќе се охрабрат да превземат одговорност, бидејќи не сме ние тука само за кога треба да се пее на публиката или треба да имаме изложби или треба да ги читаат нашите книги, тука сме и кога треба да бидеме пример на оние кои што се наши поддржувачи и фанови и треба да следат некаков пример и да го кажеме јавно нашиот став. А која е твојата порака за караванот на слободата? Караванот на слободата, мислам дека токму оваа порака се труди да ја пренесе и дека слободата е основната клетка која што не ние сите, особено уметниците, функционираме и пробуваме на луѓето да им го пренесеме тоа дека секој има право на своја вистина, на свои ставови и дека особено оваа ситуација мораме да размислуваме со своја глава, слободна глава.